Ха, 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 хи, хи. Океј, чекај малце. Здраво, не знам како ме слушате, добре дојдовте во првиот влог после три месеца пауза. ОМГ, значи, како што гледате, еј, ти падна, ти, у теретана сум. Да, имате Инстаграм во дескрипција и тука горе од теретаната Арнолд. Така да, наскоро се спрема giveaway од теретаната, значи ќе доделиме ваучери, валјда, најверојатно за неколку од вас. Али вајм што е финтата на влог, значи вајм вежбиме, вежбиме. Не, ви, правих претходниот, пред три дена, грди, после тоа правих бицепс утредента, па одмарах, вајм лагах грб да вежбум. И сега, извинете ако ме фаќате на грб гледање как ќе вежбум, али може да има и друг влог, дека што пак ќе вежбум, пример, бицепс, не знам, грди и така нанаки. Нема многу да готовувам во видео, што се вика, ама претежно ќе биде, нели, вежби во тоа и ќе видите. Мислам, јас сум почетник, не знам нешто како шо как, али тука е, нели, газдата да ми покаже шо как. Иначе, тие што сакате да дојдете, ќе имате исто и локација сега на екранот, 700 денара се плаќа месечно, као изи да ти имам, кој ти дава, плюс фул изи теретаничка, ме разбираш, као не те оптеретават на главата. Мислам, јас сум сега во период дека што нема многу луѓе, пошто 9 сат вечерта, а иначе има луѓе, знаеш, си вежбиш, ако не знаеш, има кој ти покаже и се тоа ти помогне за било што. Така да, ако сте заинтересирани, ќе идеме заедно. Пред да почнеме, треба да се загрееме, брат. Јас сега обично ракавички си носах, нели, тие што се едни комуналски ракавици, и тук си сечех прстите горе, прстите на ракавиците, не мислам, се сечех јас. И со тие дигах тега, бе. Ама децата беа као: „Еј, не носи ракавици, не носи ракавици.“ И по маја може, као, ќе носам голи раци, бе. Значи, мора да си ги истегнете, да се загреете, сите мускули да ги истегнете пред, да ги истегнете, во смисла, нели, да ги загреете, да ги затегнете пред вежбање, пошто ако дојде до повреда, после тоа ќе не може да вежбате многу време. Исто така, многу луѓе ми кажаа као: „Зем си протеин, зем си креатин, во тоа.“ Ама, знаеш, ако земам уште сега, пример, може да ме замрзе, и тие така дома ќе ми стојат. А прво да си фатам, пример, два-три месеца навика да одам на теретана, ме разбираш? И негде на кај летото ќе си земам, ме разбираш? Така да, полека, полека, може да биеме јаки. Мислам, сега сум слаб, пошто прво и прво немам маса, треба мас гейнер, како што разбрах, да си земам. Али не е лошо, ме разбираш? Чекај, чекај, ма, стоп, стоп. Идам месец време и за месец време имам малечки промени, сега на вас не знам, може нема да ви се верува, ама јас си усетих промените, чекај. Е, сега, која е промената? Порано си ја фаќах така раката, ме разбираш, сега ви колку ми бега. Значи, порано е така си ја фаќах раката, е така, тука горе, а сега не си ја фаќам, виж колку ми бега за сантим. Ако ќе стегнам, веќе не си ја фаќам. Сега, јес да сум слаб стварно, али маса ми треба. Ако ќе набијам маса, има после да бидам билдер, бе, не, целта не ми е да одам на натпревари за билдер, него да имам некое си минимално изградено тело, колку да не сум слаб. Така да, да не серам многу, ќе почнеме со вежбите. Значи, оваа вежба за грб, значи, се фаќа со шипката и као носиш напред, исто можеш и назад да ја носиш. Тие што одат на теретана знаете, тие што не знаете, може да отворите на Google да видите. Така да, прилично правам три серии по 10, по 12, зависи колку как. После тоа префрлам на друга вежба, па на друга вежба, мислам, на друга справа. И пример, извежбам, да кажеме, три, четири, пет справи, ето, по три серии, по 10 повторувања, ме разбираш, во таа смисла. Е, сега, пошто тука некој дигал 23, 40, 56, 80, 90 кила, јас не сум џим, ќе наместам на 30 или на 20. Не, нека е на 30. Не сум џим, али добро е на 30. И пример, три серии по 10 повторувања, таман ќе ми даде. Значи, првата серија, пример, прва серија 15 повторувања, после втората може да кажеме 13 и третата 10, или втората 10 и третата 10. А нормално измеѓу серија правам паузи, пошто треба да се прават паузи. Треба да си јебиш мајката, ма разбираш. Околу пола минута до 50 секунди за мене е доволна пауза. Може треба една минута, не знам, ама јас околу просек 40 секунди правам пауза измеѓу вежба. Мислам, као измеѓу серија. Исто тоа се однесува и менување на машини. Минута, две, зависи ако треба тега да ставиш да вагиш. И така онака. Е, сега, последната вежба, практикувам, пошто две имам напред, последната да правам назад, сваќаш, као позади вратата. Иако двете ми се напред, и ако не правам правилно вежбите, пишајте ми, пошто ви кажав, уште сум почетник и се учим тек. Така да, ако имате некој совет или нешто, пишајте во коментари, слободно, ќе ми биде мило доколку ми помогнете, ме разбираш. Секоја помош е добродојдена, ме разбираш. Сепак може има и поискусни, мислам, не може, него секој ќе има. Така да пишајте ми ако знаете нешто. Фак, болат рацете, види. Завршуваме со оваа вежба. Така, сега ќе се префрлиме на другата справа. Исто пак три серии по 12 ли, по 15 ли, по 20 повторувања, не знам, ќе видиме. Така да уживајте во видеото. Е, сега не знам како ме гледате, би требало добро да ме гледате, али исто имаме 30 кила, три серии по околу 15 повторувања на оваа вежба. Сега ќе видите како е тоа. Е, дали ќе можам 30 кила да дигнам, ама фак. Мислам да завлечем. Добре. Искрено, не сум дигал 30 кила до сега, не сум влечел. И малце потешко, 20 дигав цело време. Влечах, не дигав, влечах. Е, и малце тешко оде. Али не е проблем. Се што е тешко, ти носи успех. Барем јас така мислам. Океј. Во може да завлечем малце понапред, пошто многу е далеко. Пример, тука. Тука е подобро. Дека, дека. Ја. Ја, див, ја. Вежбајте. Не пијајте алкохол, не пушејте цигари, не пушејте треба. Не се дрогирајте. Здрав живот, бате, здраво тело во здрав дух. Значи, вежбајте, се што треба е вежбање, бате. Само вежба, ништо повеќе. Вежба, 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 вежба. Ако не одиш на теретана, ако немаш пари за теретана, трчи, бате, испадни, трчи низ кардио, бате, низ градот. Можеш да одиш по овие игралиштата што има справи. Можеш дома склекаве нешто во тоа. Се имате прогрес. Само да сакаш, да имаш желба. Ако немаш желба, ништо не правиш. И остави тоа што ќе ви лафат, еј, дебел си, не вежби, еј, слаб си, коска си, џабе вежбиш, џабе тоа. Кој ва ебе, бе? Не сте, не е никој друг побитен од вашиот живот. Кажете ми само кој ва ебе и нека не замаре, бе, те, ма, разбираш, бе, нема замаре, бе, че, кој е, бе? Пита мајка ти зашо не оде на теретана, ма, разбираш. Толку два вежба. Се префрламе на друга справа. Три вежби, мислам, три серии по околу 12 повторувања се доста. Сепак, пак ќе кажам, јас сум почетник. Брках сталак за тука, за точкот, нели, кога ќе седнам. Да има на што да го кладам телефонот, нели, за кога ќе јадам гомна да ме слушате. Ама очигледно немше, чекај да пробам тука. Ама тука така треба да ме гледате, одозгора да ви дам. Треба да ва гълтнам, ма разбираш, така ќе биде многу смешно. Не. Арнолд Шварценегер. Искрено испука поддршка, сега ќе направим муабетче малце, ма разбираш. Искрено испука ме уз поддршка на дистрекот, че не очекував да има 4500 views, 4500, нели? И 400 лајкави и бех као, вау, за три дена тоа е топ. После три мехца пауза, мислам као, јако, нели? Се уште си стојам на зборот оти на 1 април ваѓам албум, така да се надевам оти дел од вас ќе го слушните. Не дел од вас, него сите од вас ќе го слушните и очекувам да ми кажете мислење за истиот, пошто многу труд вложувам во тој албум и многу ми е значаен, кога ти кажам, многу ми значи, многу, не знам, ме исполнаве, многу работи има што треба да ги слушните, многу работи има што треба да се кажат во тој албум и се кажани и ќе ми биде мило многу ако ги слушните, ма разбираш. Исто филм се спреме, субскрајбнајте се тие што не сте субскрајбнани, имаме до 10 000 субскрајбери или followers, зашо followers ми цело време во главата? Оти на TikTok снимам и за тоа. Јеби га. Значи, субскрајб до 10 000 ни фалат уште 140 субскрајбери. Значи, за 10 000 ќе пробам да има некој специјал, да ви се заблагодарам со видео на 10 000 субскрајбери, со тоа што ќе снимам посебен тип на видео. Фала ви за поддршката, едноставно фала што сте тука и немте ме забравено. Јас сакам да повозам уште малце на точката и да одморам. Оти кога зборувам, се изморувам. Е, сега од кога одмориме од велосипедот, од точкот кога одмориме, пошто тука гледам некој му се вежбало бајај, кога 60 кила лево, 60 кила десно, ама јас не сум Хулк да дигнам 60 кила со една рака и намалам. О, ќе клавам, на пример, 10. Ќе пробаме со 10, па ако нешто не биде, ќе намалиме на пет, а ако па оде лесно, ќе клаваме уште пет, ќе пробаме 15, на пример. Има пет, ај ќе клаваме уште пет, да не е без ич. Значи, две петки лево, две петки десно. Така најладно, според мене. Така, сега кога има веќе две петки од лево и две петки од десно, може да почнеме со вежбата. Три серии по, зависи колку му, ама нека се 15 повторувања. Браво. Как си, добро? Ја се снимам, си вежбам. Си потерах. Браво, браво. Само јако. Не, јас кажах по три серии, по 15 повторувања, колку он толку, само може да се форсирам. Сепак и месец сум. Здраве, само напред. И многу време ми треба сега. Јас кажах маса немам, ама полека, полека. Е, сега јас отивање на грб може да малку подосадно да биде за гледање, ама после, нели, бенч, па крива клупа, нели, во тоа тега е поинтересно да биде. Да. Така да, на лош ден ме фати, инче. Ќе биде следниот влог потаман. Да, да. Се забравам да има шипка тука. Ајде, со лесно. Фала. Правам три серии. серии, значи, нели, со повторување. Така да сега паузичка. Нели, како што кажеме, пола минута, 40 секунди. Ако сакате вие, па и не правите паузи, мислам, сега, зависи кој е роден без да се измора. Не, шала на страна. Паузи мора, за да не дојде до повреда. Не до повреда, него ти ќе вежбаш, ќе вежбаш, ќе направиш пет исплата, ама повеќе не мора да ти влече, ќе не можеш, као оптеретан ти е макс и да не саеш автоматски телото ќе те тера да одмориш, ме разбираш. Така да без пауза ништо. Иначе можам 15, ама не знам дали да пробам. Ај ќе пробам као уште една петка. Ќе клам уште една петка, за сега ќе се случи. Сега ќе видиме. Многу ме е страх да не се истегнат овие шипките што висат горе за да не исправам, тоа сум малце повисок јас. И ме фаќа страх да не се рацепнам. Добро, и со 15 кило, 15 повторувања не е лошо. Ако можеш да клаеш уште пет, пример, ако видиш дека на 15 кило можеш 15 повторувања, клај 20 кила, направи 10 повторувања, направи седум. Значи, ако можеш повеќе повторувања на помалце кила, направи на повеќе кила помалку. Битно можеш. Пробај колку можеш повеќе. Мислам, као не да умреш, да се утепиш, ме разбираш. Еј, или авто по не ми дига, ама ако јас ќе ја дигнам. Два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13. О, добро е. Малце пауза. Уште три. Одме направавме. После одме на нози таму и грб. Нози и грб. Значи нози и грб. И толку за вадење завршуваме за грб. Така да, доколку сакате друго видео, пишајте ми во коментари. Како што ви кажав, пишајте ми ги замерките, критиките, лошите, добрите критики. Пишајте ми совети. Се е добродојдено. Ја не сум за малку вода. Ајде се напијам вода до рецето и идем одма. Што е најбитно од се, као не пијајте многу вода да ве стегне стомаот. Оти толкова, та одма да ици од теретана, ќе не можете после 10 кила да дигнете. Ве стегнали стомаот, ем ќе се исповраќа, ем ќе ве боли, ќе не може да дигнете или да вежбите сеедно. Така да многу вода не. Само колку да се натопта устата. Ајде да пробам двете одеднаш. Као трета серија, двете одеднаш, 10, 10 се веќе. Опа! Не можам повеќе. Се откажувам. Не, не се откажувам, него не можам, стварно, не се откажувам, него не можам, не ми дига веќе силата, не, као рцете не ми дигат. О, се префрлиме на таа справа. Сега, ваа ми е вежба повеќе за трицепс, ама мене ме интересни, затоа правам, разбираш, мислам интересно. Можеш, пример, барем јас така мислам, ти можеш и вода да го внесеш во грб, ме разбираш, грб и трицепс, тоа, знаеш, спои така, на некој начин. Е, сега, со вода дали ќе биде, чекај, 20 кила, не знам дали ќе можам, сега се 10, 20 не знам дали ќе можам, ама вреди да се проба. Чекај да видим. Може, не е вези. Ако нема, гледајте. Макар што не верувам да нема, гледајте. Ама, ајде. Прчки тегата, три серии, 10 повторувања и тоа е тоа. Грбче нешто, ова, оно. И тоа е тоа, бе, брат. Опа. Иначе обично музика се слуша тука, ама сега, пошто снимам, за да не излезе копирајт, нема музика. И среќен во тих период кога нема луѓе. За да нема музика. Оти општо рок слушав, метал. И затоа. Значи, општо слушав рок, метал. И затоа во тих период кога нема луѓе бев као, јес! О, ќе нема луѓе. Ќе можеме да се снимиме на раат. Пошто види, јас да сум влогер, брат, ама јас, на пример, сум анксиозен малце и не сакам многу со луѓе да се мешам, ме разбираш. Одиме уште една серија. И тоа е тоа. Завршивме и со оваа вежба. Со оваа машина, да кажам, справа. И тоа. Не си земам вода, тоа е лошо. Ми треба вода, пошто ми се суши грлото. Најверојатно и дефинитивно водичка, без водичка ништо не се бие. И обавезно друга маичка за кога се испотиш, крпа, нешто се избришеш во тоа. Е, сега на оваа справа ќе клајме, пошто е за грб, нели, вози се тоа. Ќе клајме една десетка таму. Исто така, ќе клајме една десетка од другата страна, тука. Може да клајме уште една петка или да, ајде, прво ајде ќе почнеме со 10 и од страната 10. А рачуни шипката тежи, пошто е железо. Така ќе клајме две десетки, нека шипката 5, 15 кила, не 15, што е, две десетки се 20, и таа 5, 25. Па ако нешто не оди, ќе смениме. Во случај да е, не знам, тешко ли, лесно е, па се треба повеќе кила да се додаде и се тоа. Иначе си клавам такво да нема боли грбото, ти железо, нели? Може да почнеме. Само може малце на криво снимам, така се снајдев да наместам телефонот, ја види. Ќе пробаме со 15-ка, со 25-ка, моја грешка, две десетки и шипката 5. Пошто и само шипката да дигаш не е лесно, не знам дали знаете, тоа е железо, пак пълно на железо. Теже. 10 повторувања, три серии. А, фак. Еј. Не се на место. Сепак ќе клајме уште по 5 кила, пошто малце ми се овие 10. Пробаме со 15. Ако и тие 15 ми се малце, ќе клајме уште 5 со 20. Фактички, сега ако клајме 5 и тука и оттам, тие ти идат 30 кила, пошто две 15-ки, ме разбираш. Две 15-ки, па кај си ти, кога те нема? Две 15-ки, а кај си ти, кога те нема? Не, не, нема. Е, сега може ќе не можам 10 пати со 15 кила, ама колку можам. Осум. Девет. Опа, 10. О, ми се врта. Можеш една серија по 10, ајде. Требаше да вежбам грди, вадим. Сега раширах плучна малце. Ај утре. Ама уште еднаш. И толку за вадам. Завршувам. Oh my God. Дека почнуваме, таму завршуваме. Здраво. Се изморив. Мило ми е ако останате до крај. Се надевам ви се допадна видеото. Пишајте во коментари, како што кажах, критики, добри, позитивни, негативни критики, коментари, што мислите, как мислите, дадејте некоја идеја или слично, било што планирате или как планирате. Има време за да биеме монструми, бат, ама тоа ќе биде за една година. Пази сега колку сум слаб, иако не е лошо за еден месец. Не, заебавам, се гледајме. Се гледајме за една година кога ќе имам така мускул, кога ќе го покажам, кога ќе биде тук така негде 20 сантима, вада. Ај, чао.